Своите визии за развој на населбата, кандидатите за градоначелник и советници од ВМРО-ДПМНЕ за Штип вечерва ги презентираа пред жителите од населбата Три Чешми. Потреба е во 21. век да имаат јавен превоз и полесна комуникација и поврзување со централното градско подрече. Потреба е дечињата од оваа населба да бидат сместени во детска граденка. Но предвидуваме исто така и реконструкција на постоечките улици, нови детски спортски игралишта, осветлување во населбата Три Чешми, пешачка патека која што ќе го поврзе Три Чешми со централното градско подрече и други содржини кои што оваа вечер ќе имаме можност да ги презентираме на жителите. Јас се надевам дека заеднички со жителите од оваа населба после промените на 17 октомври ќе се случат и позитивни промени.